со кои да се гордееме и ние, и нашата држава, и нашата нација. Лично го познавам професорот повеќе од 30-тина години. Го познавам заради тоа што како научни работници и како креативци бевме инволвирани во едно поле кое се однесуваше до хендикепираното дете. Јас како лекар, невропедијатар, практично работев на полето на дијагнозата на заболувањата, на терапијата, но професор Ајдински беше топло заинтересиран за еден друг аспект на тој проблем, на проблемот на хендикепираниот пациент, односно на хендикепираната особа, од аспект на неговата сеопфатна рехабилитација. Ние се запознавме во еден период кога сѐ уште не постоеа услови за една сеопфатна рехабилитација кај тие пациенти, во едни услови кога се чувствуваше навистина една огромна потреба за такво нешто. Поготово ние, лекарите кои се бавевме со тој проблем, ја чувствувавме таа потреба силно, ја чувствувавме, бидејќи не беше достаточно да вие го дијагностицирате пациентот, да му предложите одредена терапија. Она што највеќе го чекаше пациентот, она што највеќе ја сакаше неговата фамилија, тоа беше рехабилитацијата. Целосната рехабилитација на еден таков пациент. Но ете, се појави професор Ајдински, кој се загреа за таа идеја, кој се загреа за тој проблем и навистина на проблемот му прииде сосема ентусијастички, му прииде онака како што тој проблем и заслужува да му се прииде. Во што се состоеше неговата активност во тој период? Активноста се состоеше во тоа што тој креираше едни сеопфатни методи и системи кои овозможуваа еден подруг приод кон рехабилитацијата на хендикепираното дете. Зашто велам дека сеопфатниот систем и сеопфатната методологија кон таквата една рехабилитација му даде еден друг поглед на таа проблематика? Едноставно ќе речам дека детето со хендикеп претставува една целина, посматрана од биолошки, од психолошки и од социолошки аспект. Вие не можете да ги одвоите тие три елемента. Имајќи ги во предвид точно тие три елемента, таквиот пациент заслужуваше да има една сеопфатна рехабилитација, не парцијална рехабилитација, не рехабилитација која би се одвивала дел по дел, туку една навистина сеопфатна рехабилитација. Е, точно креатор на таквата една сеопфатна рехабилитација беше професорот Ајдински и нам, кои се бавевме со тој проблем, навистина ни годеше да наидеме на една личност кој ќе успее да направи, еве, таква една синтеза во поглед на таквиот вид на рехабилитација кај хендикепираните деца. Професор Ајдински, во досегашниот тек на емисијата ние прикажавме еден голем опус ваш творечки. На што се должи тоа? На амбициозноста, на стручноста или има и некој друг фактор? Овие работи се тоа што ги кажавте. Пред се работа. Дисциплинираност во работа. Истрајност во работа. Но и поддршка. Поддршка од соработниците, но да бидам искрен, најголема поддршка во мојата работа ја имав од мојата сопруга. Таа не само што ми даваше поддршка, таа ме поддржа, иницираше. По некој пат доаѓав до ситуација дека некој истражување не можам до крај да го извршам или мислим дека тоа не може да стане. Таа беше упорна и викам: „Ти тоа можеш да го направиш и треба да го направиш. Зашто не е само за тебе. Ти го тоа правиш за деца, за лица што им е тоа потребно.“ И така, со таквата поддршка, многу ми помогна и ја можам да кажам слободно, ако нешто постигнав во живото, го постигнав благодарение на нејзината. Впрочем, она е исто просветно лице. Она беше 30 години директор на детска градинка, па ги разбираше и тие проблеми и од тука доаѓаше нејзината упорност. Кај него нема мерка за работа. Он кога ќе седне да работи, не брои време. Нема 45 минути како на работа што мора на факултет или у школата 45 минути. Неговото работно време е 5 сата минимум, за кое јас не можам да издржам и ќе дојдам и ќе го тупнам по рамото, ќе го погалам. Ајде, пауза, станувај. И тој ќе биде принуден по мое настојување да стане, да се прошета, полн во мислата, ако не ја довршил, да ја допише. Со станувањето он ќе му проработат, што се смееме ние кликерите, некој збор што му недостига, он тогаш ќе го свати и поново ќе седне. Ќе се напие, било сокче, водичка, кафенце, нешто ќе касне и ќе седне, пак ќе продолжи. Книги пишуваше и можеби и јас неговата упорност, неговата трудолюбивост во работењето ми чинеше посебно задоволство. Сакав во сето тоа што работи да го постигне, каде што може му помагав, ако не друго со треба ли нешто, кажи што треба, или да го оставам на мира, да биде спокоен, да работи, да твори. Така да, благодарение, еве, ќе видите, баш нема работа која не му е завршена со благодарност од било која работна организација или било каде што работел. Луѓето го цениле и многу сум среќна што го знаеле луѓето што да оценат кај него, знаеле неговиот труд да го ценат и за сет негов труд и книги и дела што ги створел, добивал благодарници. Често пати, знаете, во животот можете да работите, се да стварате, а никој да не го види тоа, никој да не го. Меѓутоа, он е човек што работел, стварал, да се тоа осети, да се тоа почувствува. Па видите, стварно имам добиено многу награди и признанија, макар да ја не работев за награди, за признанија, но сепак е пријатно чувството кога некој ја следе твојата работа и на некој начин добиваш признание. Која награда? Сите награди ми се пријатни и драги, но заради времето, речеме, ја би спомнал за мене најдрага наградата што ми ја даде Република Македонија, националната висока награда Свети Климент Охридски, за достигнувањата во областа на образованието и рехабилитацијата на лицата со пречки во развој во 90-тите години. Пред тоа добив исто така една висока награда, југословенска, која за прв пат се воведе, за научно-истражувачка работа во областа на менталната ретардација. И таа награда ми беше вручена.